Програмскиот директор на фестивалот „Актерот на Европа“, Гоце Ристевски, ја додели наградата за епизодна улога на актерката Марија Минчева Андонова од Народниот театар во Штип. Годинава жирито во состав Мето Јовановски, претседател, и исто така професор Мимоза Рајл и режисерот професор Јани Бојаџи, доделувајќи ги традиционалните награди, реши едногласно наградата за епизодна улога, што значи за улога која што е од помал формат од драматургиски аспект погледнато, но да се додели на актерката на Народниот театар од Штип, Марија Минчева Андонов. Марија Минчева Андонова ја доби наградата за улогата во претставата „Ова дете“, работена по мотиви од текст на Жоел Помера, во режија на Александар Ивановски. Јас би сакала да ви се заблагодарам вам за убавите зборови, секако на организаторите на фестивалот и на режисерот на претставата „Ова дете“ Александар Ивановски, со кој заедно успеавме да ја сработиме оваа претстава и мислам дека ова е наш заеднички успех. Претставата е во продукција на Центарот за култура „Ацо Шопов“ од Штип, која што учествуваше на Интернационалниот театарски фестивал „Актерот на Европа“, кој што годинава, поради целата ситуација со COVID-19, се одржа онлајн во јули 2021 година. Инаку, фестивалот обединува актери и актерски работници од трите држави кои што се покрај Преспанското езеро: Македонија, Албанија и Грција.